Синоќа во 21 часот и 58 минути во полициската станица во Струмица било пријавено дека околу 21 часот и 40 минути на локалниот пат Струмица, село Просениково, се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Ауди со струмички регистарски ознаки управувано од лицето МТ, 32 годишен, од село Добрашинци, и патничко возило Мерцедес со бугарски национални ознаки, управувано од лицето со иницијали СТ, 39 годишен, од село Градско Балдовци. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобиле возачот и лицето ТН, 47 годишен, од село Пиперево Струмичко, со патникот на патничкото возило Ауди, а со телесни повреди се здобил возачот на патничкото возило Мерцедес, констатирани во Медицинскиот центар во Струмица. За настанот бил запознаен јавниот обвинител од Основното јавно обвинителство Струмица, а увид на местото извршила екипа на полициската станица Струмица. Исто така, во текот на вчерашниот ден, во периодот од 13 до 19 часот, на подрачје на Секторот за внатрешни работи Струмица беше спроведена контрола за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од дозволената. При тоа биле констатирани околу 70 пречекорувања на брзината, од кои 33 се на подрачјето на Радовиш, 16 на подрачје на Гевгелија, 14 на подрачје на Струмица и осум на подрачјето на Валандово. Од нив, 53 пречекорувања на брзината биле констатирани надвор од населеното место, а 18 во населено место. Сите констатирани прекршоци се соодветно санкционирани. Со тоа упатуваме апел до сите граѓани да бидат совесни во сообраќајот, да ги почитуваат правилата со цел да се спречат тешките последици кои може да го загрозат здравјето и животот на секој од нас.